Добро дојдовте на осмиот циклус доделување награди за граѓанско новинарство во рамките на проектот Граѓански објектив. Проект поддржан од National Endowment for Democracy, кој веќе една година речиси работи на поттикнување на граѓанското новинарство во Република Македонија. Слободно формулирано, едно од нашите обележја е застапување борба за човековите права и слободи. Во рамки на таа програма, на таа заложба, Цивил постојано се залага за слобода на изразувањето и слобода во медиумите. Граѓанското новинарство, како во светот, така и кај нас, може би уште повеќе и уште поизразено, како и во други земји во кои владеат диктатури или пак автократски режими, така овој проект придонесува многу кон разбивањето на медиумскиот мрак во земјата. Мене ми е чест што овде денеска гледам познати лица, почувајќи од луѓе кои учествувале и предходно во проектот, луѓе кои и во своите секојдневни животи се занимаваат со медиумска дејност, дали таа ја практикуваат преку своји веб-сајтови или блогови, или пак ја практикуваат на социјалните мрежи. Но, исто така, и чест ми е да поздравам и Жарко, кој е и ветеран во новинарството на Македонија, меѓутоа и ветеран во радио, морам да кажам. Пријатно ме изненади неговото присуство. И би сакал само да додадам неколку зборови за тоа дека тоа што граѓанските новинарки и новинари во Република Македонија кои зедоа учество во нашиот проект, го направија тоа затоа што сака да му помогнат на Цивил да биде повидлив, да биде поистурен во битката за медиумските слободи и воопшто слободата на изразувањето. Тоа си повлече некои последици по нашите онлайн продукти, да ги наречам, значи по нашите онлайн активности. И можам да ви кажам на сите, да споделам и веројатно тоа со помош на мојот колега Ермин, ќе го објавиме во јавноста овие денови во една подетална форма, се разбира транспарентно. Се работи за еден жесток, навистина жесток напад кој е континуиран врз се што ние објавуваме онлайн. Само пред два дена имавме 36 милиони удари на нашата веб страница, што е неколку пати повеќе отколку 7,9 милиони колку што измеривме во април, кога Цивил со своите онлайн активности и со продукцијата на Цивил медија беше во првите редови да го пробие медиумскиот мрак и да им соопшти на македонските граѓанки и граѓани и на светската јавност се разбира дека во Македонија десетици илјади луѓе бараат правда, слобода и еднаквост. А на тоа беше слепа поголемиот дел на медиумската продукција во земјата, почнувајќи од националниот сервис, завршувајќи со националните телевизии, приватните национални телевизии. Тоа граѓанските новинарки и новинари го направија во прв ред. Тие беа во големите групи и лјадните групи на демонстранти. Тие слика, тие постира, тие јавува за полициска бруталност, тие јавува за тоа што се случува во текот на шарената револуција која која беше поттикната, односно предизвикана од една многу, благо кажано, чудна одлука на председател. Граѓанските новинарки и новинари беа први кога се случија поплавите и трагедиите кои уследија потоа. Граѓанските новинарки и новинари беа таму каде што се злоупотребуваа јавните ресурси, каде што владееше притисок,
каде што владееше политичка корупција, дискриминација по политичка основа и така нака. Граѓанските новинарки и новинари се таму и ќе останат таму каде што се прави изборна измама. Овој проект на крајот на краиштата е сериозен, цврст обид сите да се вклучиме во битката за обезбедување услови за слободни избори. Информацијата за тоа што се случува и како се случува и кој го прави тоа, нам ни е од суштинска важност за да обезбедиме услови за слободни избори. Овој проект е голем придонес за тоа. А се разбира, нема ништо да направиме ако останеме во нашите канцеларии како невладени организации и ако не ги отвориме нашите онлайн и воопшто нашите вистински физички врати за сите што сакаат да донесат некаква содржина, која понатаму може да послужи во напорите за демократизација на нашата земја. Јас би можел да зборувам и повеќе за тоа што се подразбира овој проект, но би сакал да кажам дека се ближи кон крај овој проект, значи имаме само уште еден циклус награден во рамките на овој проект и доколку не биде продолжен, ќе остане само како простор, како методологија која ние ќе ја задржиме и понатаму како организација и секогаш ќе бидеме отворени да го објавиме секој прилог на граѓански новинар или новинарка кои јавуваат за различните облици на кршење човековите права и слободи. Особено ако ти имаат изборен контекст, бидејќи во такво време живееме во моментот. Но се разбира, мандатот како организација за човекови права и слободи останува и понатаму и по изборите да се залагаме за разоткривање на сите овакви аномалии во општеството. И исто така можам да ви кажам дека во името на тимот можам да кажам тоа дека ние сме подготвени. Не 36 милиони напади да поднесеме. 36 милиарди на квадрат на ента. Ние повторно ќе најдеме начин да ја соопштиме вистината. Да ги соопштиме сите кршења на човекови права и слободи до кои ќе дојдат. Ако ни го угасат интернетот, ние ќе продолжиме, бидејќи тоа го правиме секако, да ја објавуваме вистината и таму, каде што нема струја, ќе земеме мегафони во рацете, бидејќи имаме два, и ќе ја споделуваме нашата содржина со сите граѓанки и граѓани и секогаш ќе бидеме отворени за разговор, за диалог, па и за препирка ако сакате, но со цел да им дадеме на сите одеднакво право на глас во секој смисла на зборот и на секој место.